Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Масовна партизација, поскапи услуги за граѓаните и задолжување на општините. Тоа е учинокот на градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ и шпицниот градоначалник Христијан Мицковски за првите 16 месеци власт. Наместо проекти и решенија за развој, градоначалниците и советничките групи од ВМРО-ДПМНЕ ги задолжуваат општините кои важат за едни од најбогатите финансиски и најстабилните општини. Градоначалникот на општина Газибаба со обврзница од 5 милиони евра ја задолжи општината, без притоа да биде наведено на кој рок ќе биде издадена обврзницата, без да биде наведено колкава е каматната стапка. Тој пример го следи и градоначалникот на општина Бутел, кој ќе издаде обврзница во вредност од 2 милиони евра или неверојатни 55% од годишниот буџет на општината. Претходно постапката за издавање обврзница издаде и општината Аеродром, предводена од Тимчо Муцунски и ВМРО-ДПМНЕ, а обид за издавање имаше и општина Штип. Освен што овие обврзници се издаваат во период кога каматните стапки се значително високи, заедничко за сите обврзници е тоа што ќе можат да бидат откупени од било кој приватен субјект. Со тоа се создава опасност обврзниците да бидат купени од големи градежни компании и крупниот бизнис и потоа да можат да влијаат врз работата на градоначалниците при носењето на урбанистички планови или одредени тендерски постапки. Ваквото масовно задолжување лично го најави шпицниот градоначалник Мицковски. 16 месеци поминаа, а градоначалниците од ВМРО-ДПМНЕ не сработеа ништо. Потрошија милиони за партиски вработувања, за набавка на скапи мобилни телефони и компјутери, се испокараа за провизии и тендери, а интересите на граѓаните се целосно игнорирани. Локалната власт, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, е најнеспособната и најнеуспешната локална власт досега. Ви благодарам и повелете со прашање.